Јас сум градоначалникот на општината, заедно со дечињата и заедно со СВР Скопје работиме на зголемување безбедност во сообраќајот. Па еве да ви оставиме едно флаерче, ајде и дечињата уште едно да ви дадат. Значи, вие сте си возеле, претпоставувам, прописно, меѓутоа, само да ве поздравиме баш за тоа што сте возеле прописно. Ние како општина Карпош ги зголемуваме активностите за безбедност на граѓаните во сообраќајот. Знаеме дека најчесто брзото возење, непочитување на сообраќајните правила од страна и на возачите и на пешаците доведуваат до, за жал, немили настани. Па така, еве и со овој настан, заедно со Центарот за климатски промени, кој што, нели, го организира овој настан со поддршка од Европската Унија и заедно со СВР Скопје, еве и денес со нашите најмлади од Основното училиште Јан Амос Коменски, ќе ги потсетиме уште еднаш Карпошани и граѓаните кои што се движат на територија на општина Карпош, дека мора да ги почитуваат сообраќајните правила и кога се пешаци и кога се возачи, се со цел да имаме поголема безбедност при сообраќајот во општината. Исто така, се надевам дека ќе интензивираме и соработката со СВР Скопје во делот на оние така наречени трки, кои што најчесто во пролет и лето се случуваат по булеварот Партизански одреди, бидејќи навистина и тоа, покрај тоа што ствара безбедносен ризик за граѓаните на Карпош, секако и во доцните ноќни часови ствара и навистина голема, голема бучава, така да продолжуваме како општина заедно со сите кои што се заинтересирани да работиме за побезбедни граѓани, особено кога се работи за делот на сообраќајот.